Здраво, здраво. Како и секоја година, и оваа година, како што ветивме, следува излекување на награди за сите оние кои што редовно ги плаќаат месечните рати во Центар за странски јазици Левел. Може со мало задоцнување, меѓутоа, сите оние кои што платија декември немаа можност да земат на време бројчиња за наградната игра, па од таа причина малку го одложивме нашето излекување. И еве, денеска е тој ден, следува излекување на бројчињата од наградната игра. Имаме неколку награди, ќе започнеме прво со излекување на добитник на наградата, книга на англиски јазик, значи ова е од Кембридж. Ќе видиме сега кој ќе ја добие оваа книга. Тука се бројчињата на сите оние кои што имаат платено, значи заклучно со декември, и да видиме. Број 91. Оваа книга ја добива број 91. Со среќа нека му е на добитникот, ние продолжуваме понатаму. Уште една книга, исто така на англиски јазик, да видиме кој ќе ја добие оваа книга. Тука се, значи, сите бројчиња, еве малку ги мешаме и да видиме кој ќе биде добитник. Добитник број 51. Значи, бројчето 51 ја добива оваа книга на англиски јазик. Со среќа нека е. Да кажам дека овдека се ставени бројчињата, сите оние кои што имаат платено, заклучно со декември, сите добија бројчиња и учествуваат во наградната игра. Еве, веќе наредната награда почна да паѓа, значи веќе треба да оди кај некој од нашите добитници. Тоа е микрофонче. И да видиме кој ќе има таа среќа да го добие ова микрофонче. Ајде да видиме. Број 125. Значи, микрофончето оди кај број 125. Тоа е ова микрофонче. И имаме уште две награди. Тоа е наградата Маус. Да видиме во чии раце ќе оди оваа награда. Ајде уште малку да ги измешаме овие бројчиња. Тука, чекајте, немој ова да отиде со бројчињата. Е, да видиме. Број, број, број. Број 90. Број 90 го добива овој маус. И, како што реков, уште една награда, тоа се слушалки. Да видиме кој ќе ги добие слушалките. Верувам дека сите оние што учествуваат веќе посакуваат да ги добијат овие слушалки, бидејќи ние и оваа година продолживме со онлайн настава, со онлайн часови, така да ќе користат овие слушалки на оној што ќе ја добие оваа награда, тоа е број 123. Значи, број 123 ја добива наградата слушалки. Ќе ги замолам сите оние кои што ги добија овие награди да не контактираат и ќе се договориме како да ги добијат наградите. Ние до крајот на овој месец или до почетокот на второто полугодие од учебната година ќе направиме уште една наградна игра. Се надам дека оние што немаа среќа во ова излекување ќе имаат повеќе среќа наредниот пат. Уште еднаш честитки на сите што ги добија наградите, ве поздравувам и ви посакувам се најдобро и среќна православна Нова година. До видување. Нови лекции „Учиме германски за почетници А1 ниво“. Посетете го нашиот YouTube канал Левел Центар. Учиме германски со Левел.